што го суваме е се уставните амандмани, чија процедура почна. Она што најмногу се дискутираше, веќе почнам со актуелното деновиве, беше промената на преамбулата на Уставот во два основа. Едното е заменувањето на зборовите, прогласот од првото заседание на АСНОМ, и второто е вметнувањето на Охридскиот договор. Што значи всушност промената во текстот кој се однесува на АСНОМ? Зошто да биде заменет? Да, се предлага тоа што го рековте, одлуките на АСНОМ да бидат заменети со прогласот на АСНОМ во врска со одржаното заседание на антифасистичкото собрание. Таа промена на прв поглед изгледа дека е ситна, но е многу значајна. Со ова промена, во овој случај предлагачот на уставните промени, владата сака да го одбегне манифестот донесен на второто заседание на АСНОМ, бидејќи манифестот е проблематичен за грците. Што се крие всушност во манифестот како текст? Во Македонија и незините делови? Значи, во манифестот има две димензии, од кои што едната е неспорна. Тоа е тесната врска помеѓу народно-слободителната борба во Македонија и народно-слободителната борба на другите југословенски народи и флегување на Македонија во Југословенската федерација, подржувајќи ги одлуките на Авној. Значи, тоа што фактички Македонија беше овие, значи, пред промените до 90-та година како членка на Југословенската федерација. Таа линија беше присутна, но во исто време беше присутна и линијата на Обединета Македонија. На АСНОМ дојде до силен израз желбата на сите делови од македонскиот народ да се обединат во една целина и да формират своја држава, а таква држава формирана од сите три дела да влезе во рамките на Југословенската федерација. Со други зборови, ова втората концепција на обединета Македонија или на обединет македонски народ од сите три дела на географска Македонија за грците е спорен. Грците смета дека концептот на обединета Македонија е опфаќа целокупната географска Македонија, сите нејзини три дела, и смета дека концептот на некој начин ја загрозува Грција, односно нејзиниот северен дел. На тој начин тие го покрена и спорот, појдувајќи од тоа, од тука произлегува и спорот во врска со името. Тоа прашање го постави ја уште на самиот почеток од осамостојувањето на македонската држава од 1990 година во рамките на оние конференции КЕПС, што ги организираше прво во Копенхаген, а потоа во 92 година и во Москва. Смета дека тој збор е за нив неприфатен, тој концепт, и успеа, ослонувајќи се на тој концепт, да ја добијат и поддршката од Европската Унија. Така дојде и до Лисабонската декларација, во која што беше иземен зборот Македонија од називот на македонската држава. Тој концепт за грците е спорен, и сегашните предлагачи на овие уставни измени сакат одлуките на АСНОМ да бидат заменети со прогласот во кој се наведени сите одлуки донесени на второ заседание на прво заседание на АСНОМ, освен манифестот. Манифестот е отсутен. Бидејќи манифестот не фигурира во прогласот, предлагачите сметат дека тој документ може да биде основа како таква и да влезе во самата преамбула. Вие не сте историчар, туку сте професор по уставно право. Меѓутоа, ако зборуваме за, ако го се исфрли ово од манифестот, некој го протолкува од историски аспект дека она што се случило на Македонија со Букурешкиот договор, сега веќе никогаш не може ни да се помисли за некакво си обединување. Други пак смета дека манифестот е толку многу битен за македонскиот континуитет, да сега ние, например, си ја сечеме таа гранка од историјата. Од уставен аспект, колку всушност губи или добива државноста самиот устав, или пак е небитно до таа мера да нема да трпи државата, односно уставот, заради ваквата промена? Па, целиот договор со Грција е правен поради ова прашање. Македонија да може, Република Македонија да може да рефлектира само на еден дел од географска Македонија.
со манифестот, како што реков, рефлектира на сите три дела. И таму идејата е многу јасна. Обединет македонски народ и посебно во прокламацијата вие македонци, што сте под власта на грците и бугарите, обединете се и придружите ни се во борбата за создавање на обединета Македонија под патронатот на Југославија и Јосип Броз Тито. Значи, јасна тенденција на обединување на цела Македонија и нејзино вклупување во рамките на Југословенската Федерација. Тоа прашање не е само историско, туку е и уставно. Тоа може и да се аргументира од повеќе аспекти. Например, конститутивните акти, донесени на собранието, кои се од уставен карактер, имат правно дејство. Тие се проучуваа на сите правни студии. Манифестот е политички документ и за време на социализмот беше ставен по страна. Постоеше одредена автоцензура и кај професорите, но и кај политичарите. Со други зборови, на дневен ред беше југословенската концепција. Се знае дека концептот на Обединета Македонија е концепт со долга традиција. За тој концепт стоеше ВМРО Обединета меѓу двете светски војни. Потоа тој концепт на Обединета Македонија флегува и во манифестот на главниот штаб на Народно-освободителната војна и партизанското движење во Македонија, предводено Михајло Апостолски. Таму е концептот Обединета Македонија. Потоа во врска со забелешките на манифестот АНОК, тоа е акционен Народно-освободителен комитет во кој што членуваше и беше многу активен Киро Григоров, тука е концептот доста развиен и тој концепт се одржува долго време. Според тоа, тоа не може никој да го побие и представува дел од македонската историја. И на тоа грците алудираат и тоа е една од причините што се јавува спорот во врска со името. Она што второ ќе се смени во преамбулата се додавката на зборовите и Охридскиот рамковен договор. Кога тоа во една емисија на топ тема го навести и вице-премиерот Османи, другиот ден премиерот кажа дека ќе се отвори пандорината кутија, дека не се подготвени за толкави преумени на преамбулата, за да после неколку дена всушност каже и самиот дека да, ќе се стави во преамбулата и Охридскиот договор. Како ова вие го толкувате и зошто е потребно, освен за договорот, да се вметнат и други работи кои што не се поврзани воопшто со договорот? Очигледно со некој политички договор внатре се поврзани. Да, но пред да поминеме тоа прашање, мало да го поясниме предходното. Како може да се подобри формулацијата во врска со одлуките на АСНОМ во преамбулата? Мислам дека не би требало да отпадне отпаднат одлуките на АСНОМ од преамбулата, туку треба само да се констатира одлуките на АСНОМ, наведени во прогласот на АСНОМ од 6. август 1944 година. Значи, да се допрецизира, верите? Да се допрецизира. Одлуките остануваат, но нивното наведени во прогласот. Тамо не е наведен манифестот, туку наведени се сите други одлуки. Тамо е наведено прва одлука дека Македонија се конституира во федерална единка во рамките на федерална Југославија. Со тоа фактички се врши одредена корекција на духот на АСНОМ, место Обединета Македонија, целиот курс се насочува кон Југославија. И тоа е направено дополнително, значи после 4 дена од одржувањето на АСНОМ. Очигледно интервенцијата доаѓа или преку партиска линија, преку Комуниска партија на Македонија и на КПУ, или преку воената димензија. Сега, прогласот, ако се задржи во преамбулата, мора да кореспондира и да биде во тесна врска со одлуките. Одлуките на АСНОМ наведени во прогласот. Тогаш може да зборуваме за отстранување на овој проблем, бидејќи во тој проглас манифестот не фигурира. Ова второ прашање во однос на Охридскиот договор. Да, што да. Всушност тоа значи? Затоа што не, од друга страна, воопшто нема никаква поврзаност со самиот договор со Грција. Договорот нема врска со договорот со Грција. Очигледно е дека во прашање политички договор помеѓу предлагачите нови уставни промени, поточно во рамките на владата на Република Македонија, веројатно таков договор е постигнат. Во контекстот на обезбедување на потребното мнозинство за изгласување на нови уставни амандмани, а може би и пошироко гледање на внатрешните состојби во Македонија.
Ако Охридската рамковна спогодба или Охридскиот рамковен договор биде дел од преамбулата, како што се предлага, тогаш мислам дека Македонија може да добие од гледиштето на внатрешната стабилност многу значајни ефекти. Само да спомнам дека во рамковниот договор е наведено дека се гарантира унитарниот карактер на Македонија. Дека етничкото прашање не може да се реша врз територијална основа. Ако е така, тогаш може да се стави крај на секакви автономистички тенденции од било чија страна, ќе престанат дебати и размислување за создавање на автономии во рамките на македонската држава или за незината федерализација. Со други зборови, тие принципи може да бидат од големо значење за внатрешната стабилност. Ако договорот со Грција е фактор за надворешна стабилност и афирмација на Македонија на меѓународен план со признавање на новото име и со добивање на Грција како стратешки партнер, преку рамковниот договор може внатре да се изврши стабилизација, да престанат внатрешни етнички конфликти во врска со натамошниот развој на македонската држава, мултикултурализмот да прерасне во интеркултурализам и Македонија да се движи во правецот на граѓанска држава. Меѓутоа, од Охридскиот договор произлегуваат и одредени права за албанската заедница. Законот за јазиците треба да ги допрецизира еве тие права во однос на употреба на јазикот. А употребата на Охридскиот договор, односно вметнувањето во преамбулата, што всушност значи во однос на остварувањето на сите обврски и права кои се наметнуваат со Охридскиот договор? Охридски договор онака како што е напишан, прво целосно не е преточен во уставот. Има и одредени работи што не беа прифатени, на пример преамбулата напишана или која што се содржи во Охридскиот договор не беше прифатена, току се пристапи кон донесување на нова преамбула. Јас сеќам, токму ние на правниот факултет се побунивме против таа преамбула, бидејќи отсутствуваше категоријата македонски народ. Таа категорија е вратена во новата преамбула и старата преамбула остана по страна. Но останува прашањето која од тие преамбули е подобра. Ова преамбула која што е напишана и која што постои во рамковниот договор е повеќе граѓанска. Отколку ова сегашна што е во сила, која повеќе влече кон етницитетот. Ние го вративме тогаш македонскиот народ во преамбулата, али поради тоа се појавија, се вратија и делови од други народи и Македонија, наспроти рамковниот договор доживе повисок степен етницизација. Етничкото преовлада. Ако рамковниот договор стане уставна категорија преку преамбула, тогаш Уставниот суд може многу поуспешно да ги отстранува сите закони, вклучувајќи и закон за јазиците, бидејќи закон за јазиците од гледиштето на рамковен договор никупат не може да има исто рамниште како и македонскиот јазик. Со други зборови, прашањето заслужува внимание и ќе видиме во јавната дебата. Јас лично мислам дека рамковниот договор треба да биде уставна категорија. Тој и така има историско значење. Ние неговите потенцијали доволно не ги искористивме или ако ги користиме, ги користиме претежно негативните ефекти, тој и неговата основна порака на рамковниот договор е евроатлантска интеграција на Македонија. Тоа е појдовна позиција на тој договор. И тоа треба да се искористи. Значи ли дека неговото ефективна примена би била подсврста гаранција доколку сега ќе... Ако влезе во преамбулата, ако влезе, ќе биде исто. Ке биде уставна категорија, за сега е неправна категорија. Тој е донесен, подпишан, не е ратификуван, не е влезен натре во системот, туку беше договорено да се преточи во уставот. Преточен е во уставот во најголем број, но одредени одредби не флегува или духот на рамковниот договор е многу поширок и од уставните одредби преку кои што тоа се имплементира. Тој дух може да се искористи ако елитите, водечките елити умеат тој дух да го разбират и да го применуваат во практика. Од друга страна, оние кои што го критикуваа носењето на законот за јазиците вакво како што е сега, например, ке има уште една основа на оние кои им беа со контраргументи да кажат дека овој закон треба да се донесе. Може да го искористат рамковниот договор во нивна полза.
Уставот еве по 33-ти пат ке се менува, меѓутоа преамбулата е нешто што е најтешко, не така едноставно заменување. Како сметате на ова политичките барања одеднаш да се решат? Значи, сега е моментот кога сите условуваат со политички барања, па еве се удоволи и на барањето на албанската страна, односно на албанските политички партии да се стави Охридскиот договор. Ова не е нешто што се отвара, па може секој еве да кажува, бидејќи повторно ќе кажам, не е во ист стил и не е потреба од Охридскиот, од Преспанскиот договор. Да, така тоа може така и да се образложи и да се аргументира, но тоа е прашање на политичка проценка. Уставните промени се пред се политичка проценка и политички чин. Ако правниците би се прашали правото, тешко би можело да се постигне договор за овие решенија или како тоа да се формулира. Тоа е политичка оценка. Ако владеачките елити партии сметат дека преко рамковниот договор Македонија може уште подобро да се етаблира и стабилизира на внатрешен план, да се обезбеди поголема инклузивност помеѓу етничките заедници и да се отвори таа евроатланска перспектива пошироко, тогаш тие тоа го прават и еве како така и го предложи. Јас лично, иако бев еден од критичарите на рамковниот договор, гледано во целина и особено од денешна перспектива, на него гледам многу пошироко и подобро отколку што тоа можело да се види во 2001 година. Од друга страна, кога коментирате за договорот од Преспа, особено нагласувате дека она што е добро што останува зборот, односно името Македонија и она што ќе се смени низ целиот устав, ќе биде Република Северна Македонија или Северна Македонија, меѓутоа Македонија секако останува. Промената на името значи промена во сите делови на устав. Битен, за надворешни и внатрешни употреба. Битен е зборот Македонија. Штом зборот Македонија обстојува во нашиот уставен систем, ете и во новата преамбула, Македонија, тоа е показ дека националниот идентитет со тоа е загарантиран. Тоа најдобро го објасни Григоров, кога кажува, ние остануваме Македонија, зборот Македонија апсолутно кореспондира со националниот идентитет, со етничкиот идентитет. Географската одредница битно не го менува, ниту па може тоа да го промени. Значи, зборот Македонија, кој што е содржан во името, иако има географска одредница, македонскиот јазик, како службен јазик, и во договорот со Грција, и посебно и во рамковниот договор, неговиот статус е како единствен меѓународен јазик, и државјанството македонско се три столба врз кои што се гради македонскиот идентитет. И тоа не може да биде спорно. Меѓутоа, она што е спорно и што најмногу се спореше е употребата, внатрешната употреба на името Република Северна Македонија, начинот на кој што ќе бидат именувани Македонската академија на науки и сите други институции. Барањето на група пратеници е тоа да не оди веднаш, туку да и согласно договорот велите и со амандмани да се обезбеди да тоа се случува се до влегувањето на Македонија во Европската унија. Како го коментирате тој дел, затоа што една од најболните точки е токму потребата внатрешна употреба на името Република Северна Македонија? Значи, институции што се финансираат од буџетот со државни пари, кои се на некој начин и државни институции, во договорот со Грција е речено дека и тие мора да го прилагодат својот назив со новиот назив на земјата. Тука не гледам нешто да биде спорно. Ако може нешто да се издействува за одредени институции, како што е МАНУ, ќе има можност во овие преговори што течат и со подобрување на односите со Грција. И Грција ќе има разбирање за ова, особено овие две левичарски влади кои што се сега на власт, можат побрзо да дојдат и до заеднички јазик и до различно толкување. Например, членот 36, еве, слушаме од страна на нивниот председател кој што дава потесно толкување, но тој член 36 во кој што зборот Македонија не треба да се заменува со Северна Македонија, треба се толкува така што нема никакви импликации врз
другата страна. Да, тој бара да дека тоа се државата Северна Македонија, меѓутоа зборот македонци и пречи за председателство. Да, да, да. Значи такви толкувања, сето тоа може на меѓу политичарите помеѓу двете влади да се расчисто. Ако јакне довербата помеѓу едната и другата страна. Да, прашањето дали се граѓани на Република Македонија тој вели или се како всушност ќе бидат нарекувани да забележат. Тоа е подложно на различни толкувања. Но битни се оценките и ставовите што владите меѓу себе си ги договарат. И како што може да забележиме сега дека сегашната македонска влада и грчка влада за многу прашања постигнува договор. Одиме амандман по амандман. Републиката го почитува суверенитетот, територијалниот интегритет и политичката независност на соседните држави. Во однос на овој амандман еднаш е менуван уставот дека немаме територијални претензии. Која е потребата толкаво до прецизирање на нешто што веќе е утврдено со уставот? Значи, интересно е што грците, бар до сега во овие 25 години, ако се гледа документите од тие преговори и судири, нова прашање покажуваат поголема чувствителност отколку кон имет. Зошто е тоа така, тешко можам да одговорам, но со овој амандман ништо не се менува, туку само се дополнува постојното решение. Тоа е посебен амандман како трет став, со кој што се кажува дека Македонија го гарантира суверенитетот, територијалниот интегритет и политичката независност на секоја земја, вклучувајќи и Грција. Со тоа ние ништо не губиме. Тоа е таква една одредница, важи за сите држави и не е ништо специфично. Но бидејќи на Грција тоа ме одговара, таква одредба. Да допрецизирам, со новиот уставен амандман се предлага се декларира почитување на суверенитетот, територијалниот интегритет и политичката независност на соседните држави. Тука имав недоумица што всушност значи таа политичка независност која што е всушност вметната. Веројатно ете така да не водиме грижа, да не инсистираме дека постои македонско национално мнозинство, да не им се мешаме во внатрешните работи, туку политичка независност. Толку широка категорија која може на најразлични начини да се толкува. Или ако одиме во пракса, доколку постои партија на македонците кои живеат во Грција и имаат некакво политичко действување на таа територија, Македонија нема никаков однос, ниту поврзаност кон политичката партија на своето малцинство на таа територија? Ете тоа, може и тоа, и такво толкување. Да не воспоставуваат спрега, заедништво, сојузување против грчката самостојност и независност. Она што е во однос на тоа кој се амандман има и толкувањето колку всушност Македонија со промените сега со уставните амандмани ќе се поврза или сосема ќе се оддалечи од своето малцинство и неговото делување. Оттука е барањето на група пратеници Канчевска Милевска која нагласуваше дека треба освен тоа што ќе се нагласи да се нагласи културното и историското наследство на македонскиот народ и тоа да биде една обврска која што ќе биде зајакната со амандманите всушност, а не да има оддалечување. Што мислите за ова? Значи, ете, во 1990 година, кога Македонија се осамостојуваше и кога се носе амандманите од 1990 година, тогашното собрание на СРМ донесе амандман во кој што се бара водење на грижа за делови од македонскиот народ во соседните земји. Значи, не се користише ни тогаш категорија национално малцинство, туку делови од македонскиот народ. Сегашното решение не оперира со категорија делови од македонскиот народ, туку со припадници на македонскиот народ. Истата формулација се задржува и во предложените амандмани. Припадници на македонскиот народ. Тоа е веројатно побарање на ова нова група која се приклучува кон парламентарното мнозинство. Значи, припадници на македонскиот народ. Ке видиме како ќе реагираат грците, дали ова ќе го прифатат. Припадник на македонски народ во суштина значи и македонско малцинство. Значи, станува збор за македонците. Македонски народ е пак етничка категорија во ова смисла. Во таква смисла и во асном користен е терминот македонски народ. Ако тоа помине, тоа ќе биде доста добро. Но, сегашното решение нуди, содржи уште две категории. Зборува за државјаните, за македонските државјани во странство.
Znači, ne za susednite zemlje, vo stranstvu. Isto to rešenje je i vo postojni od Ustav. Znači, nema nekoj razlike, osim što stan ozbor za državljeni. Ne se koristi termin od građani. Znači, državljeni i pripadnici na makedonski od narod. Državljeni, to se faktički građani, noso status na makedonski državlje. A pripadnici se misli na makedoncite što žive ne samo u susednite zemlje, tuko vo stranstvu. Se odbegnuo i kategorijata susedne zemlje. Tuku se zborova za pripadnici makedonskiot narod vo stranstvo. Istata kategorija se koristi i vo сегашниот устав. Сепак, ако одиме подетално и ако еве барам разлики, во амандманот е пропишено дека Републиката се грижи и за припадниците на македонскиот народ кој живеат во странство, без тоа да значи мешање во суверените права на други држави и во нивните внатрешни работи. Тоа е тоа што е со овој амандман може да се рече различно и нагласено. Како вие ова го толкувате и што всушност значи ова немешање во суверените права на други држави? Живени интернатични работи, ако пак се грижиме пак од друга страна за припадниците на македонскиот народ. Значи, истото решение е содржано во амандманот 2 од 50, од 92 година. Значи, грижа за македонците во странство нема, не сме да се толкува и да се свати како мешање во внатрешни работи. Грижата може да се остварува на најразлични начини. На културен план, економски, социјален. Според тоа, јасно се дистанцира македонската држава и со сегашните решени и со новите што се предлага од мешање во внатрешни работи. Сметате ли дека овие амандмани за кои што зборуваме и ги компарираме решенијата 92 и сега се доволно прецизни и јасни и добри или предлагате може би допрецизирање или поединоставување? Па, веќе реков кога е во прашање преамбулата, треба да се прецизира одлуките на основ да останат, но наведени во прогласот. Според тоа, одлуките и натаму треба да останат. Главен извор на македонската традиција и државност. А прогласот е само акт во кој што тие одлуки се содржани кај што може да се прочита. Тоа е тоа прецизирање што е неопходно потребно. Одредени прецизирање може да се дополнат и во врска со влегувањето на амандманите во сила. Овде се предлага амандманите да влезат во сила по исполнувањето на два услова. Првиот услов е кога спогодбата грците ќе ја потврдат, ратификуваат, значи договорот кој ќе го ратификуваат, и второ кој ќе го ратификуваат протоколот за прием на Македонија во НАТО. Тие два услова. Но сега се постава прашање дали тоа ќе се уреди со одлука. Ја мислам дека треба со одлука, бидејќи кога ќе се донесат амандманите, со одлука тие се прогласуваат и влегуваат во сила веднаш. Тоа е кога е во прашање уставот и уставните амандмани начелно. Но ова е специфична ситуација, бидејќи грците допрва треба да го ратификуваат договорот и протоколот, ние тоа треба да го условиме со тие два чина што грците треба да го направат. Амандманите флегуваат во сила со нивното прогласување, а почнува нивното извршување од моментот на исполнување на тие два услови. Може тоа да се реши со одлука или со Уставниот закон за спроведување на амандмани. Ке разговарам и за Уставниот закон, оно што го бара и група претенници беше токму тоа, доколку не го ратификува Грција овој договор, тогаш овие амандмани кои се предложени за промена на Уставот да не важат всушност. Практично ние ќе го изодиме цел пат, вака едноставно кажано, може да се случи евентуално Грција да не го ратификува договорот и навистина тогаш останува прашањето што тогаш. Така е во договорот договорено, прво да помине од преку наша страна, значи референдум, бидејќи тоа беше желба на нашите преговорачи да се оди на референдум за да може договорот да добие повисок степен на легитимитет. Референдумот се одржа, како помина, помина. Сега се на дневен ред уставните промени. Ако уставните промени поминат, Македонија својата работна задача ја извршува. Останува сега на останува од грците тоа да го направат. Ако грците не го направат, тогаш се тоа што во Македонија е одлучено, создадено, завршено, губи смисла, односно не флегува во сила, тоа ќе остане во архивата
забележано како добра волја на македонската страна договорот да го подржи и да пристапи на таму кон неговата реализација. Нема да биде неизина вина, туку ќе биде вината на другата страна. А противниците на промената на уставот, односно опозиционата ВМРО-ДПМН, која што немаше јасен став пред референдумот, свој партиски став во однос на тоа, туку кажа граѓаните секој по собствено убедување да гласа, потоа го критикува исходот од овој референдум, велејќи дека тоа резултатите се необврзувачки, дека не може да се повикаат на власта на референдумот, ги спореа односно резултатите дека не се добри и дека не можат да се менува уставот поради тоа. Каков е вашиот став? Па, од референдумот е јасно колку граѓани го поддржале референдумот, тоа се тие преку 600.000, но не е јасно колку граѓани не го поддржале. Референдумот од гледиштето на Уставот представува инструмент на непосредно изјаснување на граѓаните за одредено прашање. Во овој случај за Европска Унија, НАТО и договорот со Грција. Немаме непосредно изјаснување. Односно имаме тие 610.000 или 630 колку што беа. Оние кои што го бойкотира референдумот од гледиштето на Уставот не се изјаснуваа, туку едноставно не излегува на тоа изјаснување на референдумот. И оттука голем недостаток на референдумот е што не се знае колку граѓани се против референдумот. Тоа требаше да го знаат овие што застана на страна на бойкотирање на референдумот. И тоа е еден од големи минуси. Познато е само и јасно е дека нема цензус. Што нема цензус, тогаш нема ни одлука на референдумот. Но тоа е од гледиште на Уставот, од гледиштето на законот, кога е во прашање факултативен референдум, а таков е од страна на собранието овој референдум што се назначен и не се бара донесување на одлука. Нема одлука при факултативе. Па дури и да има одлука, не е обврзувачка правно. Он има морална тежина. И гледате се каква ситуација се создаде. 610.000 граѓани што гласаат на референдумот, тоа мнозинство има морална тежина за носителите на власт. Независно што цензусот не е остварен. Сепак гласањето на пратениците беше драматично во секој случај. Вие не сте повикан да ве прашувам колку навистина беше уместно или не да бидат ослободувани од куќен притвор за да можат да гласаат и слично. Она што е напишано во уставот и законите е различно од политиката. Меѓутоа почна процедурата во собрание и сами спомнавте дека сепак носењето на амандманите заради нивна примена потребно е да се направи и усогласи со уставниот донесување на уставниот закон. Што всушност значи таа процедура и зошто е тоа потребно за да може овие амандмани и нивната донесување да биде кредибилно? Значи, не е само значено да се донесат амандманите. Еве, тие се веќе во постапка, тие се 4 амандмани, добро е што предлагачот не одеше на поголем број амандмани, иако можеше, тоа зависи од негова проценка, но се држат стрикно до договорот. Но, тоа е една значајна активност. Второто ќе биде околу нивното влегување во сила. Тука ќе мора мало да се размисли кога треба да влезат во сила, во кој момент. И трето, доста сложено ќе биде уставниот закон за спроведување на тие амандмани, согледано од гледиштето на обврските што произлегуваат од договорот. Прашање е дали сите обврски што произлегуваат од договорот ќе бидат преточени во тие 4 амандмани. Тоа прашање ќе мора се да се решава со уставниот закон за спроведување на амандманите. Посебно во разграничувањето на оние периоди, технички период, политички период, динамиката на остварување на задачите, поврзано со Европската Унија, преговорите, во секој случај имплементација на договорот и на името за внатрешна употреба ќе мора многу прецизно и децидно да биде уредена со уставниот закон. Вака, професоре, која ќе кажете, дури ме плаши од оваа временска дистанца дека се неподготвени сите овие работи, затоа што
чекавме на уставните амандмани, некако се оди на брзина или пак дневно политички. А за промената на уставот има да вистина една комплексна процедура и кој ќе кажете дека тоа треба да биде пропратено со уставниот закон, што всушност и колку време е потребно за тоа да се напише, подготви, спреми како текст, да има јавна расправа и се тоа. Значи мора веќе во оваа фаза да се има во предвид таа задача за која што сега зборуваме. Значи од македонска страна работата ќе биде завршена кога ќе бидат усвоени уставните амандмани, кога ќе се прецизира моментот на нивното влегување во сила и кога ќе имаме готов уставен закон за спроведување на тие амандмани во практика. Тоа е сложен зафат и треба веќе веднаш да се размислува и тоа може да го прават само стручњаци. Добри познавачи на внатрешниот правен поредок, да имат можност тие фази да ги добро разработат, за да бидеме подготвени. И на крајот веќе да го имаме пречистениот текст на уставот. Фактички тоа ќе биде устав на Република Северна Македонија. Ќе има многу интервенции. Дали ќе има интервенции, например, само името Република Македонија треба да биде заменета со Република Северна Македонија, најмалку во 70 одредби. Зборот Македонија ќе биде заменет, која треба се замени со зборовите Северна Македонија негде на 6 места. Не мора сето тоа да биде спроведено преку целиот текст. Но уставот веќе ќе биде устав на Република Северна Македонија, ние каков и таков устав се применува и стапува во сила веднаш откако грците ќе ги исполнат тие два услови за кои што зборевме, кои ќе ратификуваат спогодбата и кои ќе ратификуваат протоколот. Од тој момент веќе Македонија добива нов устав. Затоа треба актот да биде пречистен, среден и да биде спремен да влезе во сила. Што треба да содржи уставниот закон? Рековме, амандманите што тие што ќе бидат за нивно спроведување, но со утврдување на динамиката како што е пропишано во договорот за 5 години, одредени дејствија што се предвиди. Сето тоа треба да се напише и да се предвиди за тоа или веднаш тоа треба да се. И другиот дел поврзан со преговорите со Европската унија. Тоа мора да се испланира и прецизно да се утврди. Толку колку што може, но веќе мора да се размислува. Од друга страна почнаа со работа комисиите. Значи, да, веќе се формирани. Така, така. Веројатно и тоа ќе влијае на и то, уставниот и, ясно, закон и динамиката? Сигурно, сигурно. Сигурно и тие дејствија. Сите можни дејствија поврзани со имплементација на договорот, а имат додирни точки со амандманите, треба да најдат место во уставниот закон. Со други зборови, уставниот закон за спроведување во амандмани нема да биде со такви димензии, со таква леснотија како што беа овие предходните. За два месеци во Македонија ќе се одржи вториот состанок на интердисциплинарниот комитет меѓу Македонија и Грција за прашањето од историјата. Меѓу двете страни се размените материјалите за кои што треба да се дискутира од историјата. Овој процес е двостран. Ќе се менуваат учебниците за основно образование и во Македонија, меѓутоа ќе се претрпи промена и во Грција. Еве што вели првиот човек на осумчлениот комитет Виктор Габер за овие прашања. Интервјуто го правеше Тамара Гранчаровска. Господине Габер, во петок се одржа првиот состанок на комитетот меѓу Македонија и Грција поврзано со историските прашања, поточно ревизија на историските учебници. Кои се заклучоците и дали утврдена агендата по кој ќе работи комитетот? Значи се работи за историски прашања кои се третираат во учебниците и кои што формираат генерации како сегашните така и идните, со што и државата влегува во еден процес на објаснување на историски моменти кои што треба да предизвикаат подобри односи, да кажеме, или да креираат генерации кои што ќе имаат поинаков однос кон историските теми отколку што имале предходните генерации. Дали утврдена првата тема на која ќе работи комитетот во делот на учебниците или историските читанки или евентуално картите? Па видите, после ова прва средба, која што представуваше фактички средба на запознавање на двата делови од интердисциплинариот комитет, да биде целото име познато, тоа значи дека ние утврдивме она што представува
динамика на работа, она почувствува норми на работа и мислам дека тука многу брзо и едноставно дојдовме до заеднички текст, односно тоа се вика правила на сапување, rules of procedure, што сега ние ни дозволува да влеземе во материјална расправа за темите за кои што имаме надлежност согласно членот 8 од, знаете, Преспанскиот договор. Кога е следната средба? Следната средба се предвидува за околу 2 месеца, затоа што сега ние мораме да проучиме материјали, нашата страна, учебници кои што денеска се предаваат во грчките школи или кои што мисле да се предаваат од септември следната година, односно тие исто така треба да ги проучат учебниците што моментално ние ги користиме или ќе ги користиме од септември следната година. Значи се уште не се познати кои би биле тие учебници, кои би биле разгледувани на... Точно се знае кои би биле учебници, затоа што ги изразменивме комплетниот материјал што се предава од прво одделение до крајот на гимназиско образование. Формирањето на овој комитет се гледаше како едностапка од македонска страна дека ние ќе аменуваме историјата. Колку е тоа реално и колку поточно двете страни ќе мора да направат одстапки? Па, историјата секогаш се пишува врз основа на идеите кои што со себе ги носат, да кажам, представниците на власта. Значи, државата, органите, кои што низ Министерството за образование сформираат нормално свои курикулуми, врз основа на курикулумите распишуваат конкурси, се прават учебници, учебници да се предаваат на учениците и така натаму и се формира еден, да кажам, свет кај младите кој што може да создаде поволни елементи, поволен однос кон соседите, односно неповолен. Ние гледаме сега во нашата работа на овој комитет е да таквите работи во иднина се избегнуваат. Така да, тука се работи значи за една длабинско проучување на секоја фраза, на секој елемент што може кај нашите ученици да предизвика према грчките историски настани и личности, да предизвика анимозитет, односно обратно, кај грчките ученици да предизвика неповолни чувства. Тоа треба да се избегне. Зборуваме за ученици. Што станува со оние индивидуални автори кои се објавуваат свој дела, но кои не се во образовниот систем како учебници влезени? Дали тие ќе бидат опфатени или само учебниците кои се во образовниот систем? Не, немаме надлежност за тоа. Се работи, значи, ова е меѓудржавна комисија, каде што двете страни, врз основа на системот кој што постои, етаблираниот систем кој што постои во држави, да се тоа одстрани. Автоматски тоа значи еден индикатор и за другите надвор од, да кажеме, етаблираниот државен систем, да се на некој начин однесуваат во една политичка, ако сакате, емотивна, ако сакате, агенда која што треба да представува за иднината на двете земји, да се избегнат такви елементи кои што генерациите не би требало да ги имаат пред себе. До сега Грција имаше, да кажам, еден однос кон таа античка историја, користењето на античката, присвојувањето на античката историја од страна на Македонија. Дали постои и друг дел од историјата кој сметате дека може да биде дискутабилен и на кој може да се кршат копијата меѓу двете страни? Видите, се работи за анализа и се работи за продлабочено проучување од страна на експерти на теми од целиот комплекс од античката до денешната историја. Значи, тука не се работи за да ние најдеме елементи каде што би се судриле. Ние, да, поише ни интересираат, верувајте, елементи каде што се сближуваат народите, каде што имале заедничка историја, но да не биде таа третирана од едната или другата страна во негативен контекст. Затоа што трагедии постоеле. Трагедија не може да избегнеме да нека не постоеле, но ние мораме да кажеме зашто и како постоеле и како тоа не треба да биде да влие на следните генерации. Тука логично се постава прашањето на граѓанската војна во Грција. Дали тој дел и она што се случувало со македонското население ќе биде опфатено и што мислите како тоа може да се реши? Кога ќе ги проучиме учебниците, кога ќе ги проучиме темите кои што се пласираат кај нив, односно тие ќе ги проучат кај нас, се седнува заеднички за да се договорат кои формулации, кои каков третман има, ќе имаат тие настани, за да повторно ќе кажам да не предизвикаат анимозитет на едната или другата страна. Овде ќе прекинеме пауза за реклами, продолжуваме со интервјуто веднаш по рекламите. Професоре, уставот се менувал до сега 32 пати, ова е 33-ти. Меѓутоа, уставот и имаме искуство од други земји дека е нешто што не се менува туку така.
ако се навратиме историски на промените, колку тие всушност биле посуштински од овие сегашниве или сега, просто кажано, овие не изгледаат најстрашни? Не, овие, гледате, амандмани се предложени 4, доста се кусо формулирани, и ако човек ги има во предвид само овие амандмани и така како што се формулирани, може да се заклучи дека станува збор за доста едноставна работа. Но бидејќи во прашање промена на името, промена на името во наш македонски контекст, во услови на една традиција, на концепт обединета Македонија, за кој што предходно зборев, фрла посебна тежина и проблемот се усложнува. Значи, од гледиште на правна техника, овие промени може да се изведат без некои тешкоти. Прашање сега политички колко тоа ќе може да се обезбеди проводност на тие промени и нивна имплементација. Например, промените, ете, 90, првите промени, двата амандмана што се донесени 92 година, поврзани со името, поврзани со нашиот прием во Обединетите нации. Брзо се спроведува. За 50 дена повлегувањето на Уставот на Република Македонија од 17 ноември, за 50 дена се промени Уставот. Според тоа, Уставот, иако тешко се менува, али кога околностите се такви, мора да се менува. За 50 дена се променија два амандмани и тоа не одеше тешко. Друго е што грците и од тоа не беа задоволни. Еве сега повторно се на дневен ред речи се истите прашања со тоа што проблемот се усложнува и со промена на името и неговата внатрешна употреба. Да, тогаш ше била промената, да речеме, 92-а од социјалистичка во Република Македонија, а сега... Веќе, тоа зборуваме за овој однос на амандманите и односот на грците кон нив. Но кога е во прашање промената на името, ние имавме прва таква промена во 91-а година, во јуни 91-а е донесен амандманот 82, со кој што називот Социјалистичка Република Македонија е заменет со називот Република Македонија. Променет е називот на Уставот, од Уставот на СРМ добивме Устав на Република Македонија и од СРМ добивме Република Македонија. Таа техника и тој период треба да се користи сега од страна на овие изведувачи на сегашните промени. Тоа искуство треба да се има во предвид. Инаку, од гледиште на тежината, на сложеността, на формулациите, не гледам некои посебни проблеми, иако тоа што го реков во врска со законот за уставниот закон за спроведување на амандманите, ке треба многу да се внимава во таа динамика. Тука треба да се вклучат добри правници и се разбира да има и политиката разбирање за нивно благовремено вклучување, да не се остават работите незавршени или во цајтнот. Мојот колега Христијан Станович направи една ретроспектива на досегашните промени на текстот на Уставот, односно на Уставот, па да видиме што всушност е содржава. Македонија од своето самостојување треба по 33-ти пат да го промени со нови амандмани Уставот донесен во 1991 година. Вметнувањето на рамковниот договор, намалување на цензусот за избор на председател на државата и судските реформи беа најтешките промени кои бараа широк политички консензус во минатото. Иако сега обезбедено двотретинско мнозинство, опозицијата и натаму е силен противник на отворањето на Уставот, кој ќе претрпи големи промени со преспанскиот договор, но и измена на преамбулата. Првите уставни измени се случија набрзо по независноста во 1992 година. Токму поради спорот со соседна Грција, бе усвоени амандманите 1 и 2, со кои се прецизираше односот на македонската држава кон малцинствата надвор од границите, со прецизирање дека Македонија нема да се меша во внатрешните работи на соседните држави. Во овој амандмански пакет беше потенцирано и дека Македонија нема територијални претензии кон соседните држави и дека границата може да се менува само со Уставот врз принцип на доброволност согласно меѓународните норми. Сега повторно ќе се менува амандманот за заштита на македонскиот народ и иселениците во целиот свет,
согласно одредбите од договорот со Грција за решавање на спорот за името. 2001 година согласањето за 15 амандмани се стави крај на војниот конфликт и се усвои Охридскиот мировен договор. Со политички консензус на големите македонски и албански партии го прифатија рамковниот кој ги зголеми правата на етничките заедници со нивно вклучување во органите на државната управа и ги унапреди нивните јазични права. Сега рамковниот договор ќе биде составен елемент и од преамбулата на Уставот. Големи политички дилеми предизвика и 31-виот амандман на Уставот, со кој цензусот за избор на председател на државата од 50 се намали на 40% од избирачите со право на глас. Во 2008 година беа наметнати дилеми за дали воопшто председател на државата треба да се гласа на избори. Идејата за негов избор во собранието не пројде кај политичките партии, но таа во одредени кругови се уште не е изгасната. Од 27 годишната македонска независност, Уставот се менуваше за организација на судската власт со 11 амандмани. Потоа амандман за времетраењето и продолжувањето на притворот, како и последниот 32 амандман на Уставот, со кој се регулира одземање на државјанството, протерување на државјани и негова екстрадиција само врз основа на меѓународно ратификувани договори. За споредба, се едно најстарите демократии во светот, Соединетите Американски држави, во 230 годишната историја, само 33 пати понеле амандмани за промена на Уставот, од кои 27 успешно се прифатени. Речиси секогаш, кога во Македонија се оди на уставни измени, експертите го користат терминот «отворање на пандорината кутија», бидејќи често предвидените амандмани ја надминуваат почетната идеја за решавање на одреден системски проблем и оставаат простор за поголеми и почести измени на високиот државен правен акт. Кажавте дека треба да се внимава и со донесувањето на уставниот закон и целата процедура, меѓутоа она што се забележуваше во минатото беше дека недостасува јавна дебата кога станува збор за едни такви битни прашања, тоа се амандманите и уставот. Кога и во која фаза е многу битна јавната дебата, со оглед на тоа што паралелно пак тече процесот во собранието. Сега е во уставна комисија, па следува пленарната фаза, па следуваат уште гласање и слика. Јавна дебата е предвидена за нацрт амандманите. Значи, кога ќе бидат утврдени нацрт амандмани, овие амандмани, четирите, тие треба да бидат ставени на јавна дискусија. Бидејќи времето е кратко, веројатно и јавната дебата ќе биде кратка. Овие амандмани првите од 92 година, јавна дебата беше 10 дена. Веројатно и ова времето на јавна дебата ќе биде кратко, може би, но не подолго од 15 до 20 дена. Тоа е кратко време. Но затоа уште од сега треба организатор, предлагачот на уставните измени, особено собранието, да превземе одредени мерки за добро организирање на јавната дебата во тој кус временски период. Ако сакаме да дојдеме до подобри амандмани и истите да имат пошироко легитимитет. Што би значила таа јавна дебата и кого би опфатила? Сите заинтересирани граѓани, научни институции, политички партии, сите можни субјекти што постојат во Македонија. А посебно, многу е значено научната мисла да се вклучи. Токму тоа ми беше прашањето. Во Македонија недостасува, според мене, експертска анализа и јавно мислење во однос на многу прашања и тоа многу пак често пати се оди во една друга сфера во политизација на прашањата, односно промената, односно уставните амандмани. Верувате ли дека е можна една јавна дебата која дали ќе организира МАН или некој друг, или Академијата, значи да биде издигната на тоа ниво, ако се дискутира за уставниот закон и за амандманите, на вистина од тука да произлезат и делови кои што би можели во текстот да се стават? Може да се организира ако предходно постои одреден план. То особено би требало Уставната комисија на собранието да го направи тој план, да ги ажурира термините, да ги анимира актерите и да има веќе од самиот почеток на јавна расправа преглед кој се треба да биде вклучен во таа јавна расправа и какви резултати треба да биде добиени. Да не се случи тоа што се случи со референдумот. Поради недостаток на јавна расправа во објаснувањето на договорот, ние имаме, дојдовме до состојба во која што бевме да немавме остварен цензус. Да беше договорот пообјаснет и да имаше посилен ангажман на заинтересираните актери, ке имавме подобри резултати. И овде не сме тоа да се подцени. Може, иако е кусо време, да се дојде до добри резултати.
Следуваат практично уште две гласања на седниците во Собранието. Веќе кажав дека во првото гласање беше навистина во една драматична атмосфера, дали ќе се довие двотретинско мнозинство, очекувате ли да продолжи ваквата политичка волја на политичките актери или цело време ќе се оди во една неизвестност, политички пазарења и дневна политика? Значи, нацртот ќе биде усвоен со 61 глас. Тоа нема да биде проблем, нацрт. Но предлогот на уставот, тоа е оној финалниот дел, потребни се две третини. Треба да се води сметка мнозинството да биде уште поголемо. Например, уставот од 92 год, од 91 е донесен со 92 гласа. Амандманите, скоро речи си, сите се носени над 80%. Добро е и овој пат да се инсистира да се обезбеди што поголемо парламентарно мнозинство. Нема да биде лесно, но политиката постои заради тоа да создава такви услови. Тоа е прашањето значи на политичарите, а подеднакво битно е и прашањето на експертите. Имате ли нешто конкретно што би сугерирале на вашите колеги или пак на носителот на овие амандмани за подобрување на текстот, освен оно што го кажавте во прецизирањето за основ? Да, има секој пат кога се на дневен ред поставува такви прашања, независно од бројот и од величината на амандманите, има простор за нивно подобрување, корекции на одредени ставови, потоа дебата, појаснување на одредени категории, нивно доведување во врска со досегашниот уставен развој на Македонија. Се тоа прашања доста стимулативни за расправа. Но во таа расправа треба да се вклучат компетентни личности. Политичарите, политичките партии нека го создават амбиентот да дојде до израз струката. Тука пред се мисли не само на правните факултети, туку пред се и на другите, особено историчарите, да влезат поактивно во дебатата. Филозофскиот факултет, Македонската академија на науке веќе наговестува одредени дебати. Ке видиме како тоа ќе се спроведе. Професоре, ви благодарам за ова интервју и што топ тема на ваша страна овој пат беше од доеран, заради тоа што вие тука ги разгледувате, проучувате овие прашања и од тука еве давате и своје мислење. Да, овде е библиотека, овде се книгите, без книги не може човек ништо да направи, мора да погледа, да размисли. И еве прилика и за овие амандмани, тие се само повод подлабоко да се нафлезе и во историјата, не само наша, туку и грчка историја, да се подобрат односите и посебно да се создават услови за соработка на научен план. Грција има значајни ресурси, значајни институции. Јас соработувам со голем број нивни факултети и институти, особено преку Центарот за европско уставно право со седиште во Атина и со една цела асоциација која што собира околу себе преку 120 правни факултети од цела Европа, така да Грција од таа гледна точка може многу да и помогне на Македонија во развојот на научната мисла. Благодарам уште еднаш. Вам почитувани гледачи, ви благодариме што бевте со топ тема на ваша страна. Останете со програмите на Телом.